Незадоволителна е откупната цена на тутунот за производителите од Карбинско на само два дена пред стартот на откупот. Понудените 420 денари за килограм прва класа не ги покриваат ниту основните трошоци, а тутунарите бараат минимум 500 денари за да не работат бадијала. Месеци со труд, жештина и мака остануваат потценети, а наместо мотив за продолжување на производството, тие велат дека повторно добиваат разочарување. Година по година надежта за подобра цена се претвора во уште поголемо обесхрабрување, додека тутунарството во регионот пополека се доведува во прашање. Втора класа нема, се прва продават. 420. Не е задоволително, ама, па, и мора да повише работат сега. 500 денара прва класа барат, 500 денара да бидат. 500 да бидат, ама не да. Имаше болест понапред, прска народот. Па има земјоделски аптеки, има професори. Питуваат, кажуваат они и аптеките што работат, што треба лекови даде, прскаме добро. Та болеста помина. Ако вака продолжи откупната цена и следната година, тутунопроизводителите се категорични, ќе нема производство. Велат, иако се прават напори, сепак високиот стандард си го прави своето. А, нема да остане тутунари више, мислам, они та жито ќе садат, па на друго нешто ако прават за државна работа, да. Инаку, производителите и понатаму предупредуваат дека ако не се најде решение, нивите ќе останат празни, а младите ќе си заминат. Судбината на тутунот, но и целите семејства, сега зависи од тоа колку ќе се исполнат нивните барања во иднина.